Средношколците од Јахја Кемал празнично за хуманоста. Во Домот на Арама одржаа целовечерна програма, а средствата собрани од продадените билети ќе бидат наменети за поддршка на најранливите категории граѓани на кои им треба и љубов и внимание. Традиционално секоја година училиштето, приватното училиште Јахја Кемал од Струмица организира хуманитарен концерт кој се одржува секоја година за децата со посебни потреби. Денеска концертот ќе се одржи повеќе музика, бидејќи сите сакаме повеќе музика. Има по некое рециталче и има некои скечеви. Скечевите ќе бидат се од учениците од Јахја Кемал Струмица. Професор Димитриев вели дека низ годините одржувајќи го овој концерт гледаат дека хуманоста е присутна кај струмичани. Да, секоја година концертот се случува пред Нова година и салата е полна. Значи, струмичани доаѓаат на такви хуманитарни манифестации. Од Јахја Кемал велат дека ќе продолжат со организирање хуманитарни настани на кои ќе го покажат она што го научиле, а за возврат ќе помогнат онаму кај што треба најмногу.